Možete li da ne kažete, podnesen je i amandman na zakon koji je definira obligacionite odnose među strankite. Možete li vije da ne kažete prvo što znači toj amandman i za koji pobarovanja se odnesu? Vidite, site pobarovanja što su utvrdeni su pravosilna sudska odluka ili su odluka na drug nadležen organ ili su poranuvanje pred sud ili pred drug nadležen organ zastaruva za 10 godini, pa i onije za koji zakonot inako predviduva pokratok rok на застареност. Ова го имаше и во предходниот закон за застареност од 10 години и јас сега го дефинирам и го прецизирам дека има апсолутна застареност од 10 години. Покрај ова, кој пройде на комисијата, сега достаив нов амандман што треба да гласаме на самата седница. Амандманот гласи вака. По членот 1 се додава член 1а, кој гласи постапките за поборување пред суд или друг надежен орган до денот на влегувањето во сила на овој закон започнува со закон за обликационни однеси, ќе завршат согласно со одредбите од овој закон. Односно, она што го предлагам во членот 368, став 1. Добро, само вака... Причини, само ако се слушаме, само вака, може ли да симплифицираме прво? Значи, ова значи дека сите сметки кои ќе застарат после од кои ќе поминат 10 години од нивното настанување или извршување застаруваат. Што е дефиницијата? Да. Застаруваат за 10 години. Значи, преземеме од 2009 до 2019 година, 10 години, тоа значи дека тие сметки што ги имаат застаруваат ако не се наплатени. Или се во постапка кај извршител или кај било кој друг. Значи, доколку се во постапка, застаруваат повторно? Се прекинува, ако има 10 години. Да. Добро, значи, можете ли... Што е мојата поента? Да, да. Застарувањето, што е поентата? Значи, имаме ние, во секој закон има застарување. Има застарување во казнените закони, имаме застарување во управата за јавни приходи. Вие знаете многу добро дека Народна банка има извештај дадено дека 4,5 милијарди евра се изнесени од Македонија и тие пари се изнесени, не е платен данок. Како може после 10 години тие да застарат, а не може еден закон кој е потребен за граѓаните, односно за сиромашната категорија на граѓани, бидејќи јас сум социјален пратеник и се борам и ќе се борам до крај додека овој закон не се изгласа. Од тие причини барам пратениците малку потрезено да размислат и да го прифатат овој амандман што ќе го поднесам на самата седница, од причини што ние сме народни избраници и треба да ги браниме интересите на граѓаните на Република Северна Македонија. Јас ве уверувам вас, а ги уверувам и граѓаните, дека мој напор околу овој амандман е од моите средби со граѓаните што ги имав во изминатиот период и од тие причини ги барав измени во членот 368 од Законот за облигационни односи. И едно треба да знаат пратениците и од власта, и од опозицијата, дека 100.000 граѓани стојат позади овој амандман. Дали сега сакат да го штитат интересот на граѓаните, или сакат да ги штитат бирократите, кои веројатно вршат некои обструкции и притисоци да не пройде овој закон. Да, Ибраимовски, можете ли да ни кажете, значи, и самиот кажавте дека во законот за облигацијски односи веќе постои член со кој се дефинира апсолутната застареност од 10 години. Што е сега разликата со оваа промена што ја предлагате? Сега предлагаме дека застаруваат за 10 години, па и оние за кои законот инаку предвидува пократок рок за застареност. Имаме ние во законот и една година и 5 години застареност. Сега со ова, значи, застарува за 10 години е дефинирано, а таму во другиот закон пишува има застареност од 10 години. Има. Значи, овде застаруваат, кажуваме. Значи, прекратува више тоа застареността после 10 години. Тоа е разликата што сметам дека овој амандман е и пројден е првиот. Сега овој вториот амандман е проблематичен, каде што јас предлагам да ретроактивно да се користи овој член, измените на овој член. Од тие причини барам, значи, да помогнеме на граѓаните кои се заглавени со нивните блокирани сметки и кај извршители, и кај други јавни установи. Тука, значи, опфаќа се што е во државата за стареност да има 10 години. Што значи тоа, Ибраимовски, за граѓани?
ретроактивно. Ретроактивно значи вака во пракса, доколку некој има сметка од 90-та година, да речеме, таа значи со доколку се донесе овој закон вака, веднаш ќе застари автоматски. Да, да. А инако доколку не се донесе тој член, значи законот би важал од сега па натаму. Нема, тоа е беспредметен овој закон. Во Европа не се носат закони од сега натаму, па камо ли ми една земја која е сиромашна и која она, ние мора да го штитиме уставот. Уставот на Република Македонија, каде што кажува јасно, секогаш се бира при донесување на било какви закони се бира подобрата страна за граѓаните. А ова е тоа, токму тоа што јас го барам, подобрата страна за граѓаните. Да, добро, вие предходно и за телевизија 24 кажавте дека има обструкции и од владачкото мнозинство. Дали се уште тие обструкции? Па, се уште имаме. Меѓутоа, да ви кажам искрено, еве и пратеникот кој е борец за социјалната категорија Панчо Минов е вика дека законот е одличен и дека треба да помине, а имаме, мислам, од сите пратеници имаме и од опозицијата имам подршка, имам подршка и од нашите пратеници. Има неколку пратеници кои, реков, ги бранат бирократските интереси, не знам поради кои причини, затоа им укажувам и на пратениците, и на целата македонска јавност, дека позади овој мој амандман стојат 100.000 граѓани издружени на стоп извршители кои упорно разговараме и контактираме и бараме начини и солуција како да го подобриме животот на граѓаните, односно како да ги одблокираме од дозичкото робство кои ми исцицуваат крвка на нашите граѓани и извршители од било какви легитимни, нелегитимни пресуди или донесување на многу работи има извршители кои јас имам и други сознанија во делот на извршувањето на извршителите, каде ги земат парите и не ги дават на доверителите, а ги користат за собствени цели. Има таква и многу причини, а има и во гостива, таква каде извршителка извршила наплата без судска одлука. Значи има многу примери, нечам да кажам за тие работи, него сакам сега токму тоа поентата да се фокусирам на овој член од законот 368 од законот за обликационни односи, да се прифати, да го изгласаме, да им помогнеме на нашите граѓани во Република Северна Македонија, да ги ослободиме од должничкото робство кое трае многу, многу долго. Јас секој ден имам по десетина кои доаѓа тука во собранието, а преку 50-60 повици од граѓани кои гледат дека работам во случајот на реализација на овој мој предлог закон за обликационни односи. Да, добро, Ибраимовски, тука би застанале со овој разговор. Само ве молам, Кусо, на крај, да го искористиме вашето присуство и за она што е актуелно во собранието. Кажете ми, очекувате ли до недела да се изгласа законот за јавно обвинителство? Како на вас ви се чини ситуацијата? Па видете, токму јас тука разговарав баш со вашите колеги и кажувам, наместо да има пократки дискусии, да еме до овој закон што е потребен на граѓаните, ние сега беспредметно дискутираме за закон кој една година се водеа дебати, јавни настапи и така натаму и така натаму. И сега има пријавување од 30 и нешто 5-6 пратеника кои дискутираат едно те исто, само да се одоглечува времето и донесувањето на овој закон. Сметам дека законот ќе се донесе, меѓутоа криво ми е дали ќе стигнеме да дојдеме до овој закон, ја што го предлагам за закон за обликационни односи. Ние очекуваме сега уште 20 дискутанти има, колку ќе трае нивна дискусија, колку реплики има, и од тие причини мислам дека многу споро одат работите. Имавме две паузи, може сега ќе има уште една, бидејќи се работи континуирано од кога почнавме до сега. Немавме некоја пауза, само на еден час што бара самостојната пратеничка група од ВМРДПМН. И лично сметам дека треба овој закон да се донесе, дека е во интерес на нашата држава за добивање на датум за преговори. И прочем ми видовме пред малку дека изјавата на Тимоние кажа дека е добро да се донесе овој закон поради датумот за преговори на Република Северна Македонија. Да. И мислам дека ќе го донесеме.
Може денеска нема да го гласаме, може веројатно утре ќе го гласаме. Да, добро, Ибраимовски, ви благодарам за ова гостување. И законот за... Да, благодарам и на вас. И ја почитувам вашата телевизија и гледане вашата емисија. Затоа, еве, уште еднаш сакам да кажам на крај, порака до пратениците да го гласат овој закон, затоа што е во интерес на граѓаните на Република Северна Македонија. Ние сме за граѓаните во собрание и тоа треба да го докажеме токму со овој член од законот.